Подобрување на патната инфраструктура, изградби на нови патишта, но и реконструкција на веќе постоечките, се проектите за кои ВМРО-ДПМНЕ одвои значително место во новата програма, истакна кандидатот за пратеник Трајче Димков. Предвидено е изградба на експресен пат Штип-Радовиш во должина од 38 километри. Изградбата ќе чини 64 милиони денари, а треба да биде готов до 2019 година. Планирана е изградба и на експресниот пат Штип-Кочани и со овој проект се предвидува да се изврши реконструкција и проширување на постојната широчина на патот од 6,5 на 11 метри, со оглед на тоа дека моменталните сообраќајни и технички решенија не ги задоволуваат потребите на возачите. Проценетата вредност на инвестицијата е 53,4 милиони евра, а рокот на изградба март 2019 година. Дека ветувањата се остваруваат доказ е изградбата на автопатот Штип-Миладиновци, кој до септември наредната година треба да биде готов, посочи Димков. Предвидено е и осветлување на клучки, крстосници и тунели во државата, пред се на потегот Штип, Кочани и Велес Штип. Како што е познато, јавното претпријатие за државни патишта веќе ја осветли клучката кај Три чешми со 130 светилки преку инвестицијата во вредност од над 430.000 евра. По неколку децении влезот на Штип конечно се осветли, со што се зголеми безбедноста во сообраќајот и се инвестираше во пратечката инфраструктура во Штип. Преку програмата за одржување на државните патишта во периодот од 2018-2019 година, ВМРО-ДПМНЕ предвидува и реконструкција на регионалниот пат Штип-Радовиш на делницата Софилари-Бучим.